Женскиот фудбалски клуб Љуботен од Тетово за прв пат ќе игра во првата женска фудбалска лига на Македонија. Клубот од неодамна ги започна подготовките за новата сезона и го одигра првиот контролен надпревар против екипата на женскиот фудбалски клуб Речица од Куманово. Тренерот Александар Пишовски вели дека девојчињата покажуваат интерес за овој спорт, а голем дел од нив имаат и потенцијал. Па, јас лично сум задоволен од интересот. Во Тетово имаме дури две екипи женски фудбал и баш среќата ни падна да играме едни против други во првото коло на Македонската фудбалска женска лига. Значи, женскиот фудбалски клуб Тетово 2017 и женскиот фудбалски клуб Љуботен од Тетово. Па не би рекол веќе дека е само машки спорт фудбалот, бидејќи девојчињата има навистина талентирани девојчиња кои што доста го разбираат фудбалот и играат прекрасно. Годинава настапувате во прва лига, со какви екипи ќе се соочите? Квалитетот е секоја година е на се повисоко ниво. Исто може да забележиме и националните тимови на Македонија, кои можам да кажам за репрезентацијата до 19 години, каде што сум тренер на голманите, заедно со селекторот Астрид Мерко и останатите асистент Кире Грбески од Битола и Сузана Синодиновска од Рате. Би кажал за нашата селекција дека последнава година сме без пораз, одигравме нерешено и победа со Кипар, нерешено и победа со Албанија. Сега во септември повторно ме очекува возвратен меч со Кипар. Се надеваме дека ќе продолжиме серијата и мислам дека женскиот фудбал во Македонија има светла иднина. Членовите на женскиот фудбалски клуб Љуботен се надеваат на победа на првиот надпревар, кој ќе го одиграат во првата женска фудбалска лига на Македонија. Прво коло играме со Тетова и на домашен терен, па ќе видиме што ќе направи. Возбуден ли сте што тој прв надпревар, да речем, ајде во... Па да, затоа што е прва лига, играме со повозрасни екипе, бидејќи игравме со младински, со наши генерации. Првиот надпревар во првата лига, прво коло играме и пред се сакам да победиме, а и да не победиме, има наредно коло и наредни надпревари. Од кога се занимаваш со фудбал? Па више 3 години, може и повеќе. Како ти се допаѓа тука во Љуботен? Супер, има одлична атмосфера, девојчињата се интересираат за фудбалот и пред се на место клуб сме како семејство тука. И ми се допаѓа таа атмосфера овде, што не ја гледам почесто во другите клубови. Женскиот фудбалски клуб Љуботен од Тетово постои веќе една година. До сега настапуваше само во младински категории.